Купувај и добивај со KidGo и Terra Marketing. Учествувај и ти во големата наградна игра. Со собрани 5 купони стануваш потенцијален добитник на една од 200-те награди. Вредностни ваучери, патувања во Виена, Прага, Истанбул и Будимпешта, летување на Крв, Тасос и Халкидики, велосипеди, скутери и секако главната награда автомобил Opel Astra. 3 месечни излекувања и главното излекување на 1 октомври во Штип. Се гледаме!